Почитувани, Даниела Арсовска и СДС вчера беа спречени во обидот да го блокираат и парализираат Скопје. Јасна е работата. Предлогот на ВМРО-ДПМНЕ е градот Скопје да ги измени правилниците и цените по изминат километар за приватните превозници, а предлогот на СДС, поддржан од Левица и ДУИ, е да се поскапи автобускиот билет за граѓаните. На вчерашната седница на Советот се изгласа предлогот на ВМРО-ДПМНЕ и Даниела Арсовска го поништи гласањето. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ направија сѐ што е во нивна можност да се реши проблемот со приватните превозници. Сѐ што требаше е Даниела Арсовска да не води инат со скопјани и да го спроведе заклучокот донесен од Советот. Скопје не смее да биде блокирано заради инат на една личност. Неспроведувањето на одлуката е резултат на самоволие и насилие на Даниела Арсовска, поддржана од Левица, СДС и ДУИ. Поништувањето на легитимно и легално гласање постои во режимот на Чаушеску во Северна Кореја и денес кај Даниела Арсовска. Ако нема решение до понеделник, какво и да е, приватните превозници нема да сообраќаат и повторно нема да функционира јавниот превоз. Скопјани да знаат која е адресата на виновникот за хаосот на улиците, Даниела Арсовска и СДС.